Денеска во 17 часот. Јела воопшто не се јави. Ни на мене, ни на мајка ми не се јавила. Мама почна да се сомнева. Вели дека не се грижи, не прашува. Ела ги следи камерите. Видела. Мене ми кажа, намерно не се јавува. Тогаш сигурно видела кога ја извади периката додека зборуваше со мене. Се јавуваш затоа што се плашиш од тоа? Ама јас го избришав тој миг, не ме ни виде. Ха, си се спасила. Пак имаш среќа. Ти се падна среќна звезда. Хе, имаш право, имам среќа. Да, среќа. Штом жена ми, гледајки ме во очи, не знае дека сум урат. Да, имам среќа. Ке ви признаам нешто. Во овој миг, многу би сакала Мурат да биде тука. Источив камерите. Сега слободно, без никој да ме види, можам да одам кај ја. Ела? Супер, татко! Нова епизода! Денеска, во 17 часот.